Општина Штип бара концесионер за така наречен затворен паркинг простор. Затворен простор за паркирање, во понатамошниот текст јавно паркиралиште, се подразбира посебно определен простор на кој е организирано паркирање на возилата со посебен режим на влегување, излегување, чување и времетраење на паркирањето, за што се наплаќа надоместок. Одлуката за концесионирање на затворениот паркинг со мнозинство гласови беше донесена на денешната седница на Советот. На неа и претходеше реакција од опозицијата. Дека фактички ние сакаме да ги земеме ингеренциите на јавното претпријатие Стипион и бенефитот кој што го има и да го дадеме на некој друг приватен, некоја фирма кој што ќе ги земе јавните паркиралишта од затворен тип и ќе стопанисува со нив. Допрва ќе има збрки, значи нема да, уште мислам дека ќе лутаме со дефинирањето на терминологијата на затворен простор. Да не се појаве, ако сега изгласаме да се дадат, а гледам веќе натаму оди работа, да се даде под концесија, да не ни се деси утре дворовите пред зградите да се издадат за, односно под концесија за паркинг плацеви. Според одлуката, идниот концесионер на општината за метар квадратен ќе треба да ѝ плати надоместо од 60 денари во централното градско подрачје, 40 денари за втора и 20 денари за трета зона. Негова обврска ќе биде да обезбеди одреден број паркинг места за станарите од околните згради. Со јавниот паркинг простор кој нема да биде од затворен тип и понатаму ќе стопанисува Стипион.